бројот на жртви континуирано опаѓа на патиштата во државата. Можам да кажам дека во октомври оваа година, споредено со октомври минатата година, имаме намалување од 55% на жртвите во сообраќајни незгоди. Оваа година во октомври имаме 5, а минатиот октомври сме имале 11 жртви на сообраќајниците. Се разбира, континуирано работиме за овие бројки и натаму да паѓаат. Минатата година 2020 беше најбезбедна, споредено со сите години наназад, но убедени сме дека со ова што го правиме, 2021 ќе биде година со убедливо најмал број на жртви на сообраќајниците.